Prv rodan v Kavadarci, jedna godina kako sme na ovoj pazar, v ovoj grad i po povod тоа решивме малку да бидеме обштествено одговорна компанија. Еве најголемиот успех за Кавадарчани во последните години ФК Тиквеш. Да го поддржиме со една скромна донација и да почнеме една соработка со институции во градот со кои би помагале на општината не само да взимаме нешто од неа, нешто и да вратиме назад во општина која е успешна во Македонија. Добро, вреди да спомнеме и втората донација? Да, исто така дадовме една донација на општина Кавадарци за формирање на куќа за семејства со проблеми. Ќе го сечеш, не знам како се викаше тоа, може знаете вие. А исто таму дадовме наш мебел внатре во таа куќа Safety House, каде што исто поддржавме дел од ранливите категории на луѓе во општината. Сега за оние кои што не знаат, ајде малце обширно. Так, што вака, е Прима? Ние сме, кои се Прима? Да, ние сме хрватска компанија, собствено производство на мебел и дизајн на истиот. Во Хрватска имаме 60 салони, во Македонија 7. Од година имаме собствени салони во Словенија, се шириме. Година денес сме присутни овде, со цел да излеземе во пресрет на Кавадарчани со тоа што ние го нудиме како мебел. Јас ме бенде се многу мотото, од трупец до купец. Баш така, значи нашата дефиниција и мото е од трупец до купец. Имаме собствени пилани во Хрватска, откупуваме трупци и го призуваме целиот овој мебел кој што го имате овде. Уште еднаш, среќен роденден, се надам ке ги славиме и сите наредни овде на овие исто место. Така, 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 фала ви многу. Благодарност до ФК Тиквеш, до председателот за се што ќе правиме заедно во иднина. Прво да му го честитам роденденот на фирмава Прима, да му се заблагодарам на донацијата што ни ја дадоа, на луѓето кои што видоа дека тука се работи како што треба, квалитетно, дека градот Кавадарци, клубот и се друго што е тука, оди во нагорна линија. За нас е многу голема ова донација, привидејќи ние ќе ја средиме нашата канцеларија со, нови маси и столчиња кои што ни ги донира господата од Прима. И значи, со канцеларијски мебел? Да, канцеларијски мебел, а со тоа го подигнуваме и нивото на клубот. И нормално, кога ќе дојдат гости, кога ќе прашат од каде мебелот, следува од Прима? Од Прима. Многу голема благодарност до фирмата Прима, до компанијата и се надевам дека и понатки ќе соработуваме и ќе работиме на едно виско ниво. Прима во превод значи прв. Дали Прима може би најавува нешто за ФК Тиква за следната сезона? Прима значи прв, Тиква значи прв. Оваа година Тиква оди на првите две места до три кои што излегуваат во Европа. Направивме една солидна екипа и се надевам дека и овој направаш го играме на 11-ти и на 18-ти со Исланд со Брейдаблик. Ние ќе го поминеме и ќе се пласираме во второто коло.